Над 39 милиони денари штета на земјоделците им предизвика невремето кое во мај минатата година го зафати Лозово. Уништени се 406 хектари посеани со житни и градинарски култури, лозови и овошни насади. Општинската комисија за проценка на штети има прифатено 294 барања од физички и правни лица. Утврдената конечна причината штета е добиена на тој начин што количината на штета на производот е помножена по цената на 1 килограм и од пресметаната сума за обештетување одбиени се некаде околу 15% како дел од нереализирани трошоци. Тоа се трошоци за берба, транспорт, амбалажа и слични. Речиси 90% од жителите на Лозово се земјоделци, така што штетите ќе предизвикат сериозен удар на локалната економија. Цветков се надева дека владата ќе ја убрза постапката и нема да се повтори последниот случај, кога за обештетување од невремето во 2018-та парите на сметка на земјоделците легнаа дури лани. Комуникација со министерот за земјоделие и ни беше ветено дека ќе излезат во пресрет на граѓаните и односно на земјоделците во конкретниот случај и дека ќе бидат обештетени согласно она што ќе биде договорено на влада. Минатата година, кон крајот на мај, во една недела дури три невремиња ја погодија руралната општина Лозово. Поројните дождови поплавија неколку населени места. Општината остана без чиста вода за пиење, а градот со големина на Орев уништи шофершајбни возила и кровни конструкции.